Организаторите на изборната кампања кои имаат потврдена листа на кандидати од Државната изборна комисија за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија се известуваат дека согласно одлуката на Советот на општина Кочани за утврдување на места за истакнување на изборни плакати и утврдување на услови за добивање на право за користење на местата за истакнување на изборни плакати на подрачјето на општина Кочани на ден 7 април 2014 година со почеток во 12 часот во салата за состаноци во на Кочани, Обштинската администрација ќе изврши жребување на определување на редоследот за истакнување на изборни плакати без надоместок на организаторите на изборната кампања кои учествуваат во парламентарните избори 2014 година на места определени со одлуката на Советот на Обштина Кочани. Организаторите на изборната кампања за да може да учествуваат на ждребувањето покрај потврдените листи, потребно е до градоначалникот на општина Кочани да поднесат барање за користење на местата за истакнување на изборни плакати најдоцна до 7 април 2014 година до 10 часот.